Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во изминатите години покажа дека е на страната на работниците, на страната на граѓаните. За неполни 5 години успеавме минималната плата да ја зголемиме за над 6000 денари, односно од 9000 денари во времето на ВМРО-ДПМНЕ на 15.200 денари денес. Покрај минималната плата, со успешни економски политики сред здравствено-економска криза, ја зголемивме и просечната плата, пензиите и социјалната помош. Минималната плата мора да продолжи да расте. Тоа е заложба на СДСМ. Подобрувањето на животниот стандард на граѓаните, особено во време на енергетска криза, е приоритет. Преку економско-социјален дијалог меѓу владата, синдикатите и работодавачите ќе дојдеме до решение кое е во интерес на сите страни. Усогласување на сите за достоинствено вреднување на трудот и одржливо стопанство. Ново зголемување на минималната плата ќе обезбеди повисок животен стандард за работниците, но и позитивно ќе влијае врз растот на останатите плати и зголемување на продуктивноста. За разлика од СДСМ, ВМРО-ДПМНЕ е против зголемување на минималната плата. Трајко Славевски, член на Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и претседател на Советот на град Скопје, е главен говорник против зголемувањето на минималната плата. Замислете, за Славевски и ВМРО-ДПМНЕ тоа било неоправдано и нереално. На овој начин ВМРО-ДПМНЕ се става директно против работниците, против повеќе пари во семејствата. Благодарам.